Група граѓани од Струмица во името на Општинската организација на ВМРО-ДПМНЕ од Струмица, потпишани како членови на организацијата, денеска на пресконференција пред Општинскиот штаб на партијата побара оставка од лидерот Христијан Мицковски. Комитетот не работи како што треба, а односите внатре не се на потребното ниво. За ваквата состојба мора да има одговорност. Одговорни не се членовите на месните комитети или општинскиот. Одговорно е највисокото раководство. ВМРО-ДПМНЕ мора да ѝ се врати на победите. Затоа мора да се смени врвот. Ние како членови на Општинскиот комитет Струмица се приклучуваме на барањето на останатите општински комитети и иницијативниот одбор за свикување вонреден конгрес и избор на ново раководство. Денес по објавувањето на пресконференцијата го контактиравме и претседателот на Општинскиот комитет Александар Донев, кој експресно ја демантираше информацијата дека како општинска организација бараат оставка од лидерот на партијата, а целосниот став е пренесен на неговиот Фејсбук профил. Почитувани членови, симпатизери и сограѓани, во последните случувања јавноста може само да види колку власта на СДС во земјава е очајна, во паника и уплашена. Ова сценарио преку незадоволство во опозицијата има за цел да се пренасочи вниманието на јавноста од лошата состојба во државата и неспособноста на кадрите на предавничката СДС. Срамна замисла е мала група на луѓе снимени со телефон да го нарушуваат угледот на комитетот и целата партија. ВМРО-ДПМНЕ е предводена од претседателот Христијан Мицковски на предвремените парламентарни избори, со сите притисоци, поткупи, закани, доби повеќе илјади македонски гласови од Зоран Заев. Зоран Заев, инаку, долгогодишен и близок соработник на дел од оние кои се појавуваат во видеата за да изразат наводно незадоволство. ВМРО-ДПМНЕ си има органи и начин на работење во кое се повикани да учествуваат сите рамноправно. Да потсетиме, кодекс за добар член на партијата е уредно членство, агитирање за партијата и нормално гласање за ВМРО-ДПМНЕ. Нема да коментираме ниту еден од вашите ставови. Единствено наша должност е да демантираме дека не станува збор за членови на Општински комитет, односно не сте дел од Општинскиот комитет согласно статутот на партијата, вели Александар Донев.